За 7-8 дена ќе започне предвремената ловна сезона за отстрел на диви свињи во целата држава. Освен во општините Кочани, вклучително Зрновци и Чешиново Облешево, Виница, Македонска Каменица и Делчево. Причината за септемврискиот старт на сезоната е африканската чума кај свињите и интенцијата да се намали популацијата кај овој дивеч како потенцијален разнесувач на заразната болест. Ловците од Кочанско со чудење реагираат на ваквата мерка на Агенцијата за храна и ветеринарство, бидејќи истата на терен делува нелогично. На пример, ловците од Штип и Радовиш ќе ловат на Плачковица, а ловците од Виница, Кочани, Чешиново Облешево, Зрновци не. Или ловците од Пробиштип ќе ловат по Соговието, а за тие од Кочанско ловот е забранет. Од друга страна, колку држи логиката да не се лови во заразените подрачја за да не се протерува дивечот во другите реони, толку држи и контралогиката дека со ловот од Радовишко, Штипска и Пробиштипска страна, дивечот ќе се прогони кон Кочанската, ќе се измеша со дивите свињи и пак ќе ја шири болеста. Новинарско видување е дека штом се откри болеста кај некои животни во Делчевско-Каменичкиот регион, ловот требаше да се одвива преку целата година за драстично да се намали популацијата во ловиштата. Дури и сега, лов без дилеми треба да има во овие четири поголеми општини за мерката за предвремени засилен лов да даде резултати.